сме взимат той ден, гледай. Още охри толку люге нема. Биден сум. Како имат разположение? Како ве право е најглупото прашање што можеш. Не, Никола, дојдовме колективно во депресија да паднеме на зимска бајка, пошо сител бојке не ни делуват некако. Да, да, спонтанапно, сај. Добро вечер. От толку шо има турбуленци во државава, немој ме приметиме обични работи што се дешаве. Обични глупи работи што се дешаве. Во Драчево, пример, читав на интернет. Во полиција во Драчево му ја украле радиостаницата. Како? Гаранција овие новиве полицајци, 300 што ги примија наеднаш во еден ден. Уште се млади, неискусни, зне, не ја научиле лекцијата, чуваја радиостаницата ко ближни од свој. И се си викам, замисли крадецов како го брк преку радиостаница. Јави се. Орао, јави се. Брат, молим те, донеси ја, жити нас. Ако ни ја донесиш радиостаницата, ќе ти дајме лисициве да ги поносиш. 2016-та ќе ја памтиме по то шо Кичево, почитувани дами и господа, ни ја одзеде титулата за најпојке кружни по глава на жител. Да, не скина ја, е. Кичевчани. 2 месеци човече ги декорираја и кебанине внатре во Кружново. Декатон, плочки, редеја, све... асфалт на крај ставија. Знаеш, асфалт е најглупо нешто во Кружно, то најмалце ни треби. Кичево море, кинеско гето имат, ние кај сме. Назад. Кинези имат, а замисли, уште кучиња се шетет по улица. Изгледа кинези ме на строг пост се, човек. Ме страшни. Гледав документарен филм пред некој ден на National Geographic, филм документарен за кобри. И сега го гледам и пази, е, 99% од луѓето кои ќе ги каснит кобра, ништо не прави, умира. Викам, глупо е човече, ако те каснит, касни ја и ти, нека умри ти та пичка имате. Јас да сум, ако ме каснит, кој ќе почна со боксој, кој ќе влезам, умри пичка. Па како, ќе се бориш до крај, нема да се предаваш. Наша мала нога е јако, имам продавачка кој ќе е сама во продавничево си пеј. Преако е. Си реди тоа на рафтони. Си пеј дженава, е. И еднаш и влегов на еднаш, добар ден, ја сецнав. И се устрами, не? Јас за да ја опуштам, ја со песна и се обратив. Добро утро, драга, до место здај ми ти. Одма се опушти со песна ми врати. До местос јас немам, но ќе ти дадам циф. Ние двајца многу можевме, а до местос немавме да зачистиме. Сега е друго време. Финска бев пред некое време. Камен ладно луѓе. Ама тие навикнати таму финци, бе, не гледат тој тип таму што ја чекаш, вика, шо е, ладно ви е во декември во Финска? Таму да ти е ладно, ја паднеш во депресија, мейнстриме, човече. Она, страшно, и пијат ко ненормални, еј. Ние мали деца сме за нив, за финци, бе. Значи, пијат, оп, со еден праев муабет во Пабов, умре, сплина направен од алкохол. Вака, сиди, и разговараме, му викам ни шо имат во Финска, шо се дешават. То не беше разговор, сен стадиум, еј. На здравие на фински, знаеш како е? Холокен, колокен. Дури на здравие, кој ке рече, звучи како успиење да го викат. Холокен, колокен, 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 колокен. Имат време губење тука. Чашата пуштање никако. И пијани кој ненормални мочат ни с цел Хелсинки. Гајле му е, разбираш? Мочат и повраќа е тоа на цик, дека мочка и повраќаници замрзнати.
Знам гадно е, аз пар път го стигнав си реков, ей, и кебанчиня! Леле, како украси лежите се! Вториот ден малце по-топло беше, сватив. И сите сауна си имет, приватна човек. Та смосани внатре. Да бе, фамилиарно со пријатели, дојте ќе си поседиме. Лабаво. Еде ми вика, помини дома, ќе си поседиме. Оди бегај, баф ми се. Зеш море, педер еден, таму педер си, ако не се слечиш. Човече, да, кој ќе размислиш, од културолошка гледна точка не е само ајвар прајање пред зграда глупа работа. Може глупо е, ама вкусно е. А да му виш даната на татко ти стварно е невкусно, мисла. И на ден на независноста имаја протести. Да, и во Финска имат протести. Неонацисти протестираја, аз ко слушна веков пичку матер сега, ей. Се затворам три дена, купив брашно, шекер, масло и стај бугарски пасош за секој случај. Неонацисти протестире. Гледам штама во градов, човек. Викам, кога почват бе овие? Штама, бе, неонацисти е. Вика, како протестирате, бе, си викам, во себе? Пасив, агресив? Деме, како направиш нешто шо не ги бенди свит? Нема ти се развиват, ти се насмет, ама нема да го мислит. Вештачка насмевка, човече. Викам, шо неонацисти сте вие, бе, човече? Ами, ако си неонацист, имам ја, влепиш една, мислам. Појќе ќе те поштовам, вака шо? И стигвам таму во Финска и ни викат организаторов, купачи, зедовте? Зошто? Купачи, бе, не знам се, јас глуп, например, не зедов. За Финска купачи, на базенке с модели. И се треба дуам да купам купачи од Хелцин, знаете, то колку кошта таму? Тоа е скапо исто ко да сакаш доиш Египет на скијање. Глупо и скапо е. Мислам, замисли, а влезиш во продавница, то поларни јакни за минус 400. Да му речиш, купачи имате? Ти мислите, ги дупиш, човече. Шуваме, скрие на камера? Купачи да нема. Ки си мисли, види го, ой, татко на две деца се трогират со нешто ефтино. Да, почитувани, оваа година сум веќе татко на две деца. Остваруваме. Се задета, феј. Сакам да офатам законов, имај трето дете. Имам! И ќе рече, браво. И се ажоп, ништо, браво. Ќе поминит законот, јас дур да напрам трето. Тоа е. Жена ми кутра душа не моја пазени. Порано, човече, пред да се женам, пред да имам деца, најмона, ко за секој маш, најбитен нагон ти е нагон за секс. Се од ко се родија децава, нагон за спијање е тоа шо ни треба. Жими се најмило, човече. Дури ми се чинит странство кој ќе одам, она, надвор од дома, ми се чинит малце ако подлегнам ко од прелюба да сум извршил. Жими се. В автобус да задремам си викам, леле, жена ми, колку ќе ме мрази сега. И не може вгрижа на совест, ме уби во душичево, ме гризеше, ме скина, реков, не можам, све ќе ви признам. И викам, душо, морам да ти кажам, во Хелсинки, не може да издржам, посилно беше од мене, подлегнав на провокациите. Видов една в кафич, плава, згодна. Господе, каква беше, ей, седит пушит надвор на отворено. Сонце му, какво кебенце имаше со неа. Не издржав, опнав една водка за храброст, ојдов ја влепив една кебенцето, го зедов и тука пред сите подлегнав. Мрази ме колку сакаш, тоа е маш сум, хормони се во прашање. Подлегнав малце. Децат имаш многу голема одговорност, било бе, мајку. Озбилно, ти решаваш све за детево, како да му е во животов, шо да пре... Можеш да му речиш, мило, оди в коп, прифрли се, биле? Оди ми сонце в коп, то не знај. Мисли така дек треби, ке речи, е, тато ми рече в коп, и псих, и нек се фрлит, кој му е крив? Кој имат психородител?
Ако си совесен родител, ти секунда нема да го пуштиш од поглед детево. Зашто во секундата тот 700 начини ќе измислит да се испокрши во детско игралиште поготово. Кој ки прави тоа ние детски играли? Кој е тој дизајнерот, јас не знам. Кој е тој психо што ставил кули од 2 метра и скали метални човече? Тој дете имат видено на што све е способно. Само што ќе стигнете на игралиште, во детево веќе имат паднато од 10 справи. И то истовремено. Не можеш да го фатиш, треба да пробаш, ама не можеш да го фатиш. А поготово се кирка од кој имам, Господе, колко е комплицирано, еј. То е мала жена. Олко. Мала жена е, не можеш да се разбериш. 3 месеци имам, ништо не разбирам, джојд. Со мајка и ако се тука, го бегај. А пак ако се керка ти, жена ти и баба и готово. Напушти го универзумов. Ти треба то дело од криптонит да носиш за да преживеш во такви околности. Страшно е. А пак 2 деца ако се во комбинација, ето веќе е терористичка организација. Мали се човече. Тие не знаат што им се дешава, не знаат уште што е религија, џихад, то не знае што е. Ама момент да се само разнеси само тоа. Способно е, верви ме. Абе ќе најдат нешто најнеопасно, како памбуче ќе најдат, поголемово и ќе речи: "Таа, јас ќе опитам памбуче во носа, ти чурам, стај ми во уста, за не можам да дишам." Му најдет начин, ќе го претворит во смртоносно оружје. Тоа ќе е следниот бран на тероризам. Деца и чорапи. На аеродром кој ојш кај оние шо прегледват и ја прашат, течности имате? Не. Детео твое? Да. Чорапи носиш? Да. Не. Стај ги во отдел на пластична кеса, иначе нема поминбење. Тоа е, човече, страшно. Зато воспитачка, што тврди дека може да се справи во градинка со 20 деца само со зборвање, не треба да и се верува. Гарант користи црна магија, човече. Кога виш деца стварно ги тероризират авиони, ве влег, виш и почат. Се терат, матре, повраѓе плюке. И си викаш, лери, добро, дете. Не, не, дете, терористе. Скриен во дете. Ке те нервира дори не ти пукни филмот и ти не го разнесиш авионов. И оправдано е. Секој родител имат право да скрени тот време на време. А, малце да подоткачиш. Оправдано е, зашто децава не јачет, ни го креват прагот на толер. Ти немаш искуство кој ќе станиш родител, не си бил предходно. Не, мајка ти и татко ти ќе ти кажвет, ама тоа се застарени методи. То поќе не функционира. Ке ти речи, ние на времето, кој ќе баба ти дајо, ти кој ќе плачевме, не редеа под стебло од марихуана. Шо озвориш, како не се родив тогаш? Дете во бајче. Едно насмеано, релаксирано. Или, ако плаче ја многу, во памуче, во шамивчето тро опиум, и на муцето вака. И после кој ќе порасти дете во родител, влеле само да не се дрогират. Шо да се дрогират, мори, после толку опиум шо и да земит ко фервекс ке му делуват. Шо се дрогират, поќе од ова. Секој ден човече ти го кревет прагот на толеранција. Знете, јас во каков стадиум сум тој ден? Джедај. Со левава рака преслеквам мен вам пелена, со другава го нишам, другова му раскажвам приказна и со носов манджа прам. И не се нервирам. Джедај. Тако. Али сватив дека многу е различно да си татко на керка и на син. То е тотално различно, човече. Прв пат ко ми се роди дете о сино, ми се, и знаеш што вам свикаш, твое, а? Је, сина, тато, е. Нема се скапиш од клецање. Го јачав она, знаеш?
se sretáváme so druhý po kraje, zerošujeme devojče, mu říkám, tato už zapoznaj se. Kako je malá generácia, co jdete, a? Oni toto kaží, Michaela, se gledáme. Komi se rodi kjerka, gospode! Ja gledam malava, go gledam sin mi se pulit po momičinom, mi kom šo preč me tato, labaj malce, more, ej! Diši, milo, diši! Sestrive na bolnica, veke čukju redno žensko, veke samo mački se rajet. Dosta te mor! Kjerka mi ne je crven krst! Šetame po krajezeru, gi gledam ovije so mački i ovakvi. Vulci se pretvore, čoveče. 3 meseci imat ligi im tečat po neja, ej. Jedno zaode veće po neize. Kukam, ja ne priberi go, oj. Te skinam, oj. Žimi odmah se zapišav na aikido, čiu-čicu. Spremen da je tato. I odam na trening, vukam na trenera, sa kako je ova? Pa se ja koristime sila od protivnikov. Šo me so pljukanci treba tepam? Ne, daj nešo pojako, zedo hemija da učam. Za zetov, ak je otrov, jas nego da go trujam. Pa kako, moj da ne se pogodit. I posle mi tekna, si vikam, Nikola, ti go imaš najmojknoto oružje na svetu za zapustiš nekogo. Sarkazam. Lele, si vikame, dva i čekam posle 25 godini zetov da dojde da se zapoznajme. Od svega pišam smeški. Lele, lele, babe! Samo ko će dojde milo to! Elaj si kaj deda! Ko će dojde milo to, će mu rečem, spored Rastov izgledaj i dolu si kratok. Zato će bidam jas i jasen. Ne me bendi sviš. Pošto nastapov se snimat jako ke, ko će go imat gledano posle 25 godini ovako. Šo da pram? Roditel, moraš i gnasen da si. Moraš i gnasen da si. Tato mora da je spremen na sve vo životov. Ama moram da vi priznam deka, ko mi se rodi sinot nekako, ko da me nadopolna mi beše ona, znaeš, isto ko ja sam, a puta 100, puta 1000. Kjerkava, ko mi se rodi, se smena v čovjeku. Сега гнасен сум, ама и ранлив. Чими се, јас ја открив жената во себе. Јас сум жена сега. Јас сум се она што една жена би сакала да биди. Ранлива, гнасна, со смисла за хумор. Секоја една жена сака да биди Никола Тодоровски. Некој ке речи то хлеле се, јако тепен кога е глупо. Глупо е да! Ама по-ово да си, ако си жена Никола Тодоровски, отколко си вегетарианка. Е, тие се терористи, жими се. Имат некој шо е вегетарианец? Со аплауз? Не, не может ни да плесна до чо немет енергија, види ги. Прикриени убици, еј, го сецкат моркован и уживат. Една ми викат Никола, Морково не пиштит и не викат по помош. Е, па значи е хендикепиран. Значи ти малтретираш некој шо не можит ни по помош да викнит. Шо немојте речит на брокула, на елажи ти мене, спаси ме. Пресечи морков, мори викам, на плюс 30 и остај го пола сад, ке виш шо ке се десит. Одма ке пребледит и ке почини да смрдит. Заш? Заш е умрен убици едни. Ама рулана на плюс 30 не треба ни да ја чепниш, само опулија не е убо. И ѓовенит кутрата колко е осетлива. Па така е, шо? На салатана знаете колко ја? А најглупо е маш, она, вегетарианец. Нема по-глупо од тоа е. Знаеш како е на салатана кој ќе речиш, леле, ге тизеам, е, знаеш, о вегетарианец, ќе тизеам сеја. Таја потајно знаете дека ти во душичето длабоко сака шарска. Да, да. Шопска ако е ко жена ти, шарска е ко швалерка. Напумпана со кашкавал со... Безле да ја изеш. А шопскава, нежна, природна, скромна, прибрана. Ко жена ти исто.
потурена со маслиново масло и ти вика, дојди и изеди ме. За сирена кутрата. Ама ти треба топниш две раки за да си со неа. Разочарана кутрата цела, зашти колку и да и викаш, злато само со тебе сум, жими, се најмило вегетаријанец сум, мевце младо, не сакам ни да пипнам. Така изборвиш, ама таја знај потајно дека со другарите прајте муабет, само за млади коковчиња. Фала им многу, тоа е се од мене, за сега.